Смртејана ѓубре, урина и измет во комбинација со насобрано ѓубре излегува од станот број 11 во зграда на улицата Џон Кенеди во Скопје. Станарите во очај не знаат веќе каде да се обратат. За својата сага се обратиле во сите институции. Да, врата до врата, ја на 10-ка, она и на 11-ка. И не се живее, што да ви кажам. Еве, ти влезе таму, видете ка. А да сте дошли кога имаше 40 степена температура, муви модри тот, знаеш како. Не памти, не разбира и едноставно со ѓубре се храни. А има голема пензија која што не знаеме ни каде ја носи, ни што и прави. Па затоа би ве замолила да можете да реагирате во установите за да може да се среди овој проблем. Сусетката денеска беше покрај контейнерите. Не сака да зборува со никого. Незините суседи вела дека 70 годишната жена од пред неколку години почнала да се однесува повлечено, да не одржува хигиена и да носи ѓубре од улица. Бараа да и се помогне бидејќи жената има голем психички проблем. Откако паднале температурите, тие дежураат покрај отворениот стан за да не направи пожар. Не може да се разговара со неа. Прво е агресивна. Кога нешто ќе кажеш, она толку агресивна е, просто не можеш со неа да разговараш. Едноставно бегаш да не си ја фатиш белета. Да ви кажам, не се живее. 22 стана, во секој стан има по 4 души. Од Центарот за социјални грижи доаѓале неколку пати, но жената не била дома, или одбивала да дојде во Центарот, или не била во низиниот стан. Станарите молат за помош бидејќи во зградата има и глодари, а смрдејата влегува и во нивните домови.